Матичните лекари се исплашени за својата безбедност во работата и надвор од неа, и од органите очекуваат брз одговор за мотивот на убиството на нивниот колега доктор Ацо Трповски. Да очекуваме органите на прогонот, нели, да ни кажат што се случува, иначе овака се чувствуваме небезбедни, бидејќи сите имаме пациенти кои што се психички нестабилни, пациенти кои што се зависници, анксиозно-депресивни состојби, биполарни растројства. На оваа тема, претставниците на матичните лекари имаа средба со министерот за здравство. Нели, пред овој состанок се видовме на кратко со министерот, кажав дека, нели, ќе побараме средба посебно за нашите проблеми, каде што министерот рече дека се отворени вратите за сите теми кои што се конструктивни за здравството, за подобра заштита на докторската фела и за целокупниот персонал. Матичните лекари денес од 12 до 16 часот протестираат поради брутално убиство на нивниот колега, но и потенцираа. За да го подигнеме гласот, да разговараме за нови закони, кои што би значеле појака заштита на здравствениот кадар, каде што казните би биле поригорозни, сè во една единствена цел да се чувствува безбедно здравствениот персонал. Во изминатиот период, физичките напади врз лекари, сестри и други медицински персонал е зачестен, а кулминацијата е со смртта на споменатиот доктор Ацо Трповски.